podcast. Koja robotka? Abe, je, znaš ona moja prijateljka od Facebook, Grace od Amerika? Da, ne? I? E pa, samo što mi piše da ide. Stvarno li? Da! Awesome. So right now, we're just above the city. And because on your Facebook, you told me you're such a huge nature lover, I decided with my friend to take you up this hill and go to the church, which is Saint Elia. And this road leads to there. And it's gonna be pretty fun. Wow, looking forward to it. Thanks guys for doing this. All right. Let's go. Трим патеката Ловен дом Свети Илија е омилена дестинација за сите струмичани од различни генерации, кои се љубители на природата и рекреацијата. Патеката во должина од 2070 метри е наменета за културни, научни, воспитно-образовни и туристичко-рекреативни цели. Тргнувајќи од местноста Ловен дом, секој посетител станува сведок на бројни природни убавини, мали природни водопади, изворска вода за гаснење на жетта, извореден еколошки амбиент, чист планински воздух, разноликост во конфигурацијата на теренот со горнини, удолнини и скалести делови и рамни делови, како и елементи кои сведочат за позитивното човеково влијание и влијанието на заедницата за разубавување и функционалност на самата патека. Пешачењето, џогирањето и движењето со велосипед по оваа патека нуди изворедна можност да се ужива во шароноликоста од бои и разноликоста на флората и фауната кои се нејзин белек. Крајната цел на оваа патека го открива култното место за струмичани, црквата Свети Илија. Here we are. We're finally here. It's a beautiful combination of nature and man-made. I'm liking it. So it's this a small building, but it has a giant soul, and there's no man in our city that hasn't visited it. What are we waiting for? Let's go. Манастирската црква посветена на пророкот Свети Илија е лоцирана на Струмичкиот рид,
на оддалеченост од 4 километри од центарот на градот. Се предпоставува дека овој културно-историски споменик датира од 16-тиот век и како таков обстојувал низ времето се до 1923 година, кога бил срушен. На истите темели бил повторно подигнат и проширен во периодот од 1975 до 1984 година. Манастирот е еднокуполен и располага со дрвен олтарен иконостас, посветен на Исус Христос и ѕидови со представи на евангелистите Марко, Матеј, Лука и Јован. Христијански крај на нашиот живот, безболен, непосамен, мирен, да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. So, how would you like it? It has such a positive energy. I enjoyed it and I'm ready for the next tour. Yeah, so on Sundays and vacations, a lot of people come here and some of them enjoy staying in the rooms here and they really much enjoy the nature here and the air itself. Патот кој ги поврзува црквите Свети Илија и Свети 15 Тивериополски свештеномаченици представува вистинско уживање и празник за очите и душата на пасионираните влюбеници во природата. Оваа патека е како создадена за оние кои се поклонници на екотуризмот, пешачењето, џогирањето и планинскиот велосипедизам. Патеката води преку местноста Чамчифлик, која чува спомени од историјата на Струмица, низ целиот рид Самораница и местноста наречена Двата пата, па се до периферијата на градот. Истата располага со богата флора и фауна и изворедни пейзажи, а овозможува и беспрекорна гледка на богатата струмичка котлина. Покрај мноштвото нискостеблести растенија, фасцинантен е спојот меѓу листопадните дрвја, како што се брезата, липата, јаворот и костенот од една, и зимзелените дрвја меѓу кои доминираат чемпресот и борот од друга страна. Застапеноста на фауната во овој предел е по заслуга на зајакот, лисицата и волкот, а од птиците присутни се соколот, јастребот и тетребот. Вистинско уживање во даровите од природата и акумулирањето на чист воздух од воздушната бања финишира со симнувањето во периферијата на градот, каде што е сместено турското маало. Овде, со сите специфики на својата култура на живење, обстојуваат струмичаните од турска националност, кои без сомнение се најмузикалните луѓе во градот. Вистински куриозитет е тоа што во срцето на турското маало, во кое живеат граѓани од муслиманска вероисповед, е сместен христијански црковен храм, посветен на светите 15 тивериополски свештеномаченици, верски објект кој има огромно значење за историографијата на христијанството, не само во Струмица и Македонија, туку многу пошироко. Grace, this is a church. It's one of the main attractions of Струмица. Mm. What's the name of it? Holy 15 Tiberopolis Martyrs. They're the protectors of our town. So, you want to go inside and hear the real story about this? Sure. Let's go. I'd love to. Тимотеј, Комаси, Евсеви, Теодор, Петар, Јован, Сергиј, Никифор, Василиј, Тома, Еротеј, Теодор, Данаил, Харитон и Сократ се имињата на 15 светители кои на овие простори пред нешто помалку од 17 векови го проповедале христијанството и поради тоа биле погубени. Првите четворица од нив, како резултат на големиот прогон на христијаните од страна на служителите на императорот Јулијан Отпадникот, побегнале од градот Никеја во Мала Азија. Отишле најпрвин во Солун, а потоа во Тивериопол, денешна Струмица, каде што им се придружиле во нивната света мисија и останатите 11 светители. Светите 15 тивериополски свештеномаченици нашле плодна почва за ширење на христијанството и поради тоа биле добро прифатени од местното население, а за нивната слава се расчуло надалеку. Било тоа време кога Тивериопол, денешна Струмица, била како кула светилник која раздавала светлина на секаде околу себе и ги одвраќала луѓето од западните краишта од темнината на неверието. Но својата верност кон Христа светителите ја платиле со нивните животи.
На 11. декември во 362 година, тие биле зверски убиени, а нивните тела расфрлени наоколу. Во нивна чест граѓаните на Тивериопол подигнале црковен храм, а култот кон нив се негува до ден денешен. Струмичани, денот на загинувањето на свештеномачениците, го слават како ден на заштитниците на градот. На просторот каде што се наоѓа денешната црква е пронајдена една од најстарите ранохристијански базилики во Македонија и на Балканот. This was a great experience, guys. I'm very appreciative. I didn't know when I came here that I would see things from the 15th, 17th century. This was really amazing, and I'm happy and very appreciative of what you're doing. Well, that's nothing compared to what we're about to see now. But there's time for that. Right now, we deserve a break. Yeah, we deserve a break, and I've got a super idea, which is, after the long and exhausting walk, we should go to the Spine Wellness Center. Grace, we're gonna take you to the biggest wellness center in the Balkans. Let's go. This is called Kardavir Sumja. Either. Wasn't that fun, guys? I had so much fun. It was more than fun. And we really gathered our strengths for tomorrow. Yeah, but for tomorrow, we're going to Tarevikuli. I'm excited. All right, on three? Yeah. One, two, three. Yeah! Вистински предизвик за љубителите на природата и почитувачите на културно-историските вредности е ридската патека што од Ловен дом води до древната тврдина Цареви кули. Првиот дел од патеката е рамен и со тампонирана тримделница која овозможува мигови на рекреативни активности и починка. А вториот дел е тесен и стрмен со одлики кои се карактеристични за природните шумски патеки. Од двете страни на патеката постои бујна вегетација од високостеблести и нискостеблести дрвја, кои нудат разнообразие и баланс во презентацијата на застапената флора. Вистинско доживување за посетителите на оваа патека е секако контактот со историјата. Тука е средновековната црква посветена на Свети Ѓорги, која датира од 12-тиот и 13-тиот век и секако тврдината Цареви кули, која во себе крие сведоштва за многувековното цивилизацијско обстојување на овие простори. Западниот, северниот и јужниот дел од тврдината, незините кули и ѕидини и некрополните остатоци се предмет на континуирано истражување. Таквите истражувања покажуваат дека царевите кули имале големо стратешко значење за владетелите и местното население во минатото, а во исто време ја поместуваат временската граница за постоењето на градот. Покрај културно-историските белези на тврдината, истата нуди неодолива панорамска гледка на Струмица и на живописната и богата Струмичка котлина.
How are you? Hi. What are you guys doing here? Well, we're all dancers from different ages, but just one love and passion for Macedonian tradition and folklore. So this is Macedonian dance? Yes, what about Macedonian. The dresses? Well, they're so beautiful. You can see colorful and so unique. Grace, this is Lake Vodocha. Lake Vodocha? Not Vodocha, Vodocha. It has the same name as the village, not far away from here. Браната Водоча е едно од двете големи акумулациони езера во Струмичкиот регион. Покрај водоснабдувањето, кое е главна причина за постоењето на ова езеро, истото нуди и можност за одмор, рекреација, истражување и едукација. Езерото Водоча и неговата околина е како создадено за бројни спортски активности, како што се лов, риболов, пешачење, џогирање и велосипедизам, а представува и вистински празник за очите и душата. На излезот од селото Водоча, на само 4 километри северозападно од Струмица, се наоѓа црквата Свети Леонти, како дел од некогашниот манастирски комплекс, кој се наоѓал на истото место и представувал древно седиште на струмичките митрополити. Се предпоставува дека токму од овие предели светите браке Кирил и Методи ја започнале својата мисија, а нивниот ученик Свети Климент Охридски дејствувал како епископ. Водочкиот манастир за прв пат се споменува во повелбите на византискиот цар Василиј II во 1018 година, во времето кога е уништена Самуиловата држава. Настанот со ослепувањето на Самуиловите војници се поврзува токму со името на селото Водоча. Инаку, денешниот лик на црквата е идентичен со убавината на црквата која била изградена пред многу векови, но во незиниот интериер недостасуваат оригиналните фрески и икони, мермерните елементи и другиот црковен инвентар, кои поради пустошењето на тугите освојувачи завршиле во црковни храмови во соседните земји. Инаку, на постоечкиот локалитет се сочувани остатоци од три цркви, источна, западна и средна, со три фази на живописување на нивната внатрешност,
придружни објекти, трапезарија, две бањи и повеќе слојна христијанска некропола. Од историски, архитектонски и стилско-ликовен аспект, манастирскиот комплекс од црквата Свети Леонти имаат огромно значење за историографијата на духовниот и културниот живот во Македонија и на Балканот. So, how'd you like it? Only two words to describe it. I'll say fascinating and unforgettable. Well, that's not all. Not far from here, there's another monastery that you should see. It's a small place with a lot of soul. Guys, what are we waiting for? All right, let's go. Let's go. Манастирската црква Света Богородица Милостива Елеуса во селото Велјуса е еден од најзначајните културно-историски споменици, не само во Струмичкиот регион, туку воопшта за севкупното црковно градителство во Македонија и пошироко на Балканот. Се наоѓа на оддалеченост од 7 км од Струмица и е изградена на висок карпез дел издигнат над Велјуса, од кај што се простира убава гледка на богатото Струмичко поле. Манастирот е изграден во 1080 година од страна на монахот Мануил, кој подоцна станал струмички епископ. Иако во далечното минато бил пален, манастирот сепак ја зачувал својата изворна архитектура и представува единствен објект од таков тип од 11-тиот век во Македонија. За оваа манастирска црква се чува богата историска документација во Светогорскиот манастир Ивирон, а манастирот се споменува и во грамотите на византискиот император Алексеј Комнен и во типикот за манастирот составен од основачот Мануил. Како редок пример за висок дострел на византиската сакрална архитектура, црквата представува крстообразна куполна градба со три основни дела – наос со олтер, нартекс и јужна капела. Одликовен аспект, манастирот исто така има посебно значење поради мајсторскиот фреско живопис, изработен во три временски периоди. Меѓу повеќето фрески вредно е да се издвојат представите на Пресвета Богородица Ширшаја, Свети Јован Крстител, симнувањето на Исус Христос во пеколот и многу други, меѓу кои и раритетната представа на Исус Христос како дете на 13 годишна возраст. Вреди да се спомене и оригиналноста на орнаментниот велјушки крст во вид на двочленска плетенка, која е насликан на јужната фасада на манастирот и како таков представува најоригинален крст на светот. Истиот е земен и како символ на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Со страв Божи, вера и љубов пристапете. Благословен гради во имја Господне. Oh,
boy, it's really hot out here. But you know what's even hotter? The place we're gonna visit. We're gonna go to a thermal bath. Thermal bath is hot. It is really hot. Goodness. Yeah, it's like 72 degrees. And we have a surprise for you there. So yeah. Oh. I think we should head on over. Okay, good. Yeah. What are these eggs for? These eggs are for us. We'll cook them on Bansko style. You know, the thermal bath Bansko is actually one of the warmest waters on the Balkans. It's 72 degrees. Mm-hmm. And the warmth of the water and its chemical compound actually make these eggs magically delicious. It sounds like here, take some one. Mysterious thing. I cannot wait to cook and try the eggs. Me too. Okay. Yeah. Wow. This is fascinating. I've never tried eggs like this before. Well, it was worth a 20-minute wait because there is no other specialty like this on the Balkans. It's really good. So that's why Banja Bansko is one of the most famous baths, not only in Macedonia, but on the Balkans too. So the eggs. Yeah, the eggs. Cheers. Римската терма е термоминерално лекувалиште од античко време. Овој локалитет, кој е откриен во втората половина на минатиот век, чува сведоштва за постоење на неколку културни слоеви. Се предпоставува дека термата потекнува од третиот век, од времето на римскиот император Каракала, кој е подигнал и обновувал терми низ империјата. Овој локалитет е еден од ретките сочувани римски споменици од ваков вид во Европа. Несебичниот дар од природата овозможува и денес Банја Банско да биде една од најреспектабилните дестинации во банскиот туризам, поради тоа што во термалната вода од оваа бања многу луѓе наоѓаат спас за нивните ревматски и посттравматски заболувања. Guys, right now I suggest we should go in the mountain, and there is a waterfall. Mm-hmm. Where is that at? It's in Gavro. All okay. Right, guys, let's go. Yeah. All right. Thank you.
Super sme, Nelly. Bolo dobre od Lani. You know, I'm so excited. It's my first masquerade. I'm looking forward to this. I'm very excited to the night. This is only the beginning. This is like a warm-up for tomorrow's huge event. But the night is ahead of us, so let's go. Come on, guys. Come on. Let's go. I'm excited. Карневалските свечености во Струмица започнуваат секоја година со традиционалниот маскен бал. На овој бал под маски учествуваат маскирани групи од Струмица и други градови од Македонија, како и гости од странските земји. Музиката, танцувањето и веселото расположение до раните утрински часови се главните специфики на маскен балот, а вечерта кулминира со изборот на принц и принцеза како најубав пар под маски на свечеността. Тие се здобиваат со право да бидат дел од карневалската свита, која традиционално ја предводи поворката на главната карневалска вечер, која се случува следниот ден. На тој начин, маскен балот е увод во големиот струмички карневал. Hey, wasn't that great, Grace? I had so much fun. Thank you guys for a great night. Маскирањето како традиција во Струмица влече корени многу векови наназад. Се верува дека на овие простори таквата традиција датира уште од паганско време. Сепак, првите пишани документи за струмичкиот карневал ги оставил турскиот патеписец Евлија Челебија во далечната 1670 година. Престојувајќи во овој град, тој во својот бележник запишал дека видел нешто многу интересно, како маскирани луѓе претрчуваат низ улиците од куќа во куќа, низ смеа, писок и песна. Од тогаш па до денешни дни, струмичани на најубав можен начин успевале да ја негуваат таа убава традиција, со тоа што секоја генерација оставила свој белег и ангажман за осовременување на истата. Во втората половина на минатиот век, Струмичкиот карневал обстојува како организирана форма на долговековната традиција веќе 20 години. Струмица е членка на ФЕК Асоциацијата на Европските карневалски градови. Експанзивниот развој на карневалот овозможи тој да биде вброен меѓу најдобрите карневалски свечености во Европа, а Струмица официјално да биде мапирана како една од најреспектабилните карневалски дестинации во светот. Инаку Струмичкиот карневал, како и многу други слични традиционални манифестации под маски во Европа и светот, временски се совпаѓа со почетокот на великденските пости. Некои размислувања велат дека дури и самиот збор карневал потекнува од латинското карне, што значи месо, и вали, што значи збогум. Струмица е единствениот град во Македонија кој го слави празникот Тримери, со кој се одбележуваат првите три дена од великденските пости. Токму поради поврзаноста на струмичкиот карневал со празникот Тримери,
датата на неговото одржување секоја година е условена од денот на празнувањето на Великден. Тоа поточно значи дека тримеските и карневалските празнувања се одржуваат 40 дена пред денот на Христовото воскресение. Значајно е да се спомене дека како резултат на потребата од континуиран развој на свеченостите, тие денес траат безмалку една седмица. Помеѓу сите други пропратни содржини се разбира, Струмичкиот карневал е круна на свеченостите. Тој денес представува вистинска мека за луѓето од цела Македонија, па и надвор од неа. За време на одржувањето на карневалот, централниот дел од Струмица врие како во кошница, а во карневалската поворка учествуваат бројни карневалски групи од Струмица и други краишта на Македонија, како и групи од безмалку сите балкански земји, но и од поодалечни европски земји. Колку и да се зборува за Струмичкиот карневал, тој сепак треба да се доживе. Струмичане, госте ни се соберале, еги дибре мале мале, идат много карневале, хе-хе! Guys, I had so much fun. I enjoyed it. I'll remember this for the rest of my life. You surprised me, you know? I'm so glad you liked it. But that is not all at all. What? We're gonna go and we're gonna hit the clubs. Are you serious? You ready? I'm ready. Come on. Thank you.
We have the biggest festival in Macedonia right here in Strumica, and we're gonna go to it right now. You serious right now? I'm ready. Yeah. This is so exciting. Then let's go. Okay. Yeah, this is gonna be the biggest and the best night with crazy parties and the most famous singers all over the Balkan. Are you serious? Yeah. You guys are making me so excited. I'm ready. Let's go. Okay. Let's go. Yes. Ако Струмичкиот карневал е најстарата, тогаш Струмица Open фестивалот е најмладата културна манифестација во градот, но и двете се најмасовните. Станува збор за повеќе дневен совршен спој на културата и забавата, кој привлекува повеќе илјадна публика и дава печат на севкупното културно живеење на струмичани, во кои спаѓаат и меѓународната струмичка ликовна колонија, фестивалот на камерен театар Исто Шишков, филмскиот фестивал Астерфест, фестивалот на афоризми и карикатура и фестивалот на староградски песни и серенади под кулите на Струмица. Radit vrijeme, pa uživjet u spomene, pa uživjet u spomene. Таму каде што се прегарнуваат медитеранската и континенталната клима, се случува убавата приказна наречена Струмица. Оваа приказна нема крај, затоа што секојдневно се надополнува. Човек, колку и да зборува за Струмица, пак ќе остане недоречен. Затоа е најдобро да се доживее. Токму затоа, низините порти за добре дојде се широм отворени 365 денови во годината. Од нив дури 230 се сончеви денови, кои може да се пронајдат во зрно грозје, во магичноста на познатата струмичка мастика или во чаша убаво вино. Црно или бело, сосема се едно. Time flies when you're having fun. Yeah, and guess what? It's time to toast to the wonderful experience we had the past few days. Where there's wine, there's music. And when there's wine and music, there's friendship and love. Cool. And where there's all of that, we call that Strumica. My lovely friends, thank you for welcoming to Strumica. I've had a great time. You've allowed me to experience all the five senses, including the smell of this wine. Now I raise this glass to us and to Strumica. Na zdravje! Na zdravje!